добар ден од стадионот во Охрид, каде треба да започне надпреварот седмото коло од Македонската фудбалска лига помеѓу екипата на Охрид 2004 и Металург, екипата која моментално се наоѓа на лидерската позиција на табелата на Македонската фудбалска лига. За екипата на Охрид ке настапат Карамачовски, Ѓорески, Велески, Бошковски, Белица, Брадовњич, Далчевски, Димовски, Пројков, Клечкаровски, Калановски. Резервни играчи се Костуранов, Митрески, Мартиновски, Китрозовски, Меди, Иловски, Дејковски. Капитен на домашната екипа е Ѓорески Сашо. За екипата на Металург ке настапат Павловиќ, Петковски, Мемеди, Митрев, Кралевски, Драгоѓич, Захариевски, Стефановиќ, Начевски, Ејупи и Иловски. Резервни играчи се Ефремов, Крстевски, Ѓоргиевски, Лямчевски, Костенчов, Текенеджиев, Чурлинов. Капитен кај гостите е Кралевски Игор. Тренер на кај домашните Андич Драган, додека кај гостите Тасевски Жикица. Тоа беше Лямчевски тука. Може да биде опасно? И одличен удар. Калановски, Димовски. Добра топка сега до Пројков. Може да биде опасно? И да видиме, дали е натре? Не. Во секој случај на линија. И жолт картон за играчот на Металург, Клечкаровски. Само да најде пукнатина, јас ми се чини дека... Ео Клечкаровски, баш на истото место стрелаше каде што го постигна онај прекрасен гол против Силекс. Треба да ја префали по десната страна сега. Клечкаровски, шут и корнер. Лямчевски. Ево Лямчевски во напад. Белица трука може би касни. Дали може да биде опасно ова? Шут и... Илиевски. Вратена топка до Мемеди. Уште еден удар овој пат. Левиот директ беше... на страната на Охриѓани. Шенол одлично до... Да видиме што ќе се изроди од ова. Одличен шут. Ова можеше да биде прекрасен гол. Одличен удар на играчот на Охрид Далчевски. За малце ќе го изненадеше Павловиќ, кој топката Далчевски го упати во самиот агол, меѓутоа на среќа на екипата на Металург. Топката Павловиќ исели во корнер. Да видиме сега Шено. Одлично нафрлено пред голот на Павловиќ. Изминува времето. Секој момент очекуваме и крај на овој надпревар, во кој, како што реков, еве Охригени, еве, повторно, сега зашто е ова? Еве, уште еднаш играчите на Металург, немокни, Лямчевски тука направи вистински фаул врз играчите на Охрид. И како што реков, значи играчи, екипата на Металург се наполна со жолти картони овде во Охрид. Како и да е, се ближи крајот на овој надпревар, во кој, како што рековме, екипата на Металург се обидува на не знам какви начини да дојде до посокуваните бодови. Меѓутоа, еве крај на надпреварот. Успех за Охрид би рекол, со оглед на тоа што во последните моменти се случуваше она што се случуваше.
нервозни играчите на Металург, сакаа да направат нешто повеќе, меѓутоа тоа е тоа. Да го завршиме овој надпревар со констатација дека Охрид, Металург 0-0, надпревар кој сепак можам да кажам дека ги задоволи вкусовите на охридските навивачи, меѓутоа од односот и на тренерот и на играчите, на дел од играчите на Металург кој пројавува некаква си нервоза, останува тоа да се го исправат во следни надпревари. Тоа е се од овде од стадионот Билјанини извори. Пријатно и секое добро. Заврши надпреварот Охрид Металург. Видовме како заврши. Антич, како вие го видовте овој надпревар? Еден ваш коментар. Па мислим да сме одиграли едно врло добро такмицу. Хвала моим играчима на борбености. Играли сме ипак не против некој левок тима, него против првака, односно екипа која води на табели у македонско фудбалу и една од најбогатих екипа у македонско фудбалу, по поединочима сигурно најболји клуб. Меѓутим, доказали смо да смо болји можда од нив чак. Фалило е мало недостатка снаге при крају, али тоа ќе имаме временом да насладиме. Се испостави она ваша изјава дека допрва ќе осетат сите клубови кој е Охрид и како ќе игра Охрид во иднина. Па знам доволно македонски фудбал и мислим да мојим стилом игре, да не може никој да нас лако добие, и едино ако нас добију на снаги, и то сад овим задњим минутима, али и то ќемо кроз неделју две да поправимо, и мислим да сваки противник ќе има велики проблем с нама. Како и да е, јас ви честитам на овај бот против лидерот на табелата, кој до сега има примерно само еден гол. Па имали смо и шансе добре да дамо гол, и имали смо и среќе два пута пречка и статива, али мислим да е можда смо и заслужили више од игра смо имали. Они су играли само на дуге центаршутове, знао сам нихову тактику и тако сам поставил екипу, мислим да смо заслужили бод, можда и чак и више. Имаме тренинг? Не, сад е релаксација мало. Благодарам. Пустање, хвала велико. Ево, заврши и овај надпревар, помеѓу екипите на Охрид и Металург. Гостуваше лидерот на табелата. Металург респектиран и од охридската публика и од играчите, секако кога доаѓа лидерот се е предодредено да се изненади. Жикица, како вие го видовте овој надпревар во Охрид? Добро, мислам дека малце раната повреда на Захариевски ни ја смени концепцијата, меѓутоа успеавме да доминираме во текот на целиот надпревар, што е нормално. Не успеавме само во завршните моменти, на 2-3 пати се тресеше стативите, гредите на Охрид, не успеавме да го дадеме голот, со кој што ќе ни беше многу полесно после да играме. Мислам дека не можам да им замерам на нашите играчи, затоа што има голема желба да го добијат надпреварот, се виде тоа и до последната секунда надпреварот, дека атакувавме и дека сакавме, имавме желба да дадеме гол, меѓутоа, таков е фудбалот, за да се победи треба да се даде гол, а ние денеска не успеавме да го дадеме. Останува во наредните на надпревари, као и на овој, на секој друг надпревар, на Металург ќе оди на победа. Крвицата ја гледате, сем ја гледате кај вас или може би кај и играта на Охријани? Па добро, видете, денеска екипата на Охрид се покажа како жилава, дисциплинирана, има желба, доста трча, меѓутоа па ќе речем, ние ги направиме потребните шанси од кои што моравме да реализираме. Значи, моје како тренер да донесам екипата до тие шанси за гол во тие моменти на одлука, мора да реши индивидуалниот квалитет и концентрација да имаат играчите да погодат гол. Господине Тасиски, јас благодарам овој разговор и посакувам многу успех понатака на следните надпревари. Фала ви, благодарам и на вас за приемот.